По 21-ви пат, Сдружението на пензионерите от Кочани ги организираше общинските спортски надпревари, како можност за рекреативно дружење и проверка на психофизичката подготвеност на неговите членови. Надпреварите се одржаа на неколку локации во зависност од потребите на спортската дисциплина, а најмасовно беше на стадионот Никола Мантов. Таму се одржаа меѓусебните одмерувања на силите во атлетските дисциплини и стрелаштво. Физичката подготовка на екипите се проверуваше во влечење јаже, трчање на 100 метри, скок во далечина од место и фрлање ѓуле. Добри постигања имаат нашите пензионери и во стрелаштво, каде во изминатите години го имаат и републичкиот првак. Во клубот на пензионерите Колор се одржаа надпреварите во шах. Во седиштето на Сдружението се проверуваше способноста на учесниците во пикадо, табла и домино, а во салата на гимназијата се одиграа фудбалски и кошаркарски надпревари во шутирање пенали и изведување слободни удари. Ние имаме денеска негде околу 115-120 во сите дисциплини учесник. Они после ова проба, после празнику, значи идната недела, почињат со редовни тренинзи у сите дисциплини, за да може до 31 мај да бидат припремани и на истиот ден на 31 во Делчево да настапиме на регионалното првенство во нашиот спорт. Традиционално, нашите пензионери покажуваат одлични резултати во сите спортски дисциплини и редовно освојуваат медали и признанија, што е резултат на редовните тренинзи што се одвиваат под стручен надзор. И по одржувањето на општинскиот надпревар, подготовката на екипите ќе продолжи во текот на наредниот месец.